It is my great honor and pleasure to be in Bitola. Чест ми представа што сум поканата тука денес во Битола на завршната церемонија на јапонскиот проект од гранд програмата за мали проекти GGP во Свети Климент Охридски, најголемото училиште во Битола. Но исто така сакам топли поздрави да пренесам до сите деца, родители, ученици, граѓани, градоначалничката и директорките на училиштата кои што се денес присутни. Соработката на Јапонија е во насок на помош на граѓаните да си го подобрат квалитетот на животот. Народот на Јапонија, како ваш пријател, е среќен кога ги гледа на сметките на учениците во училиштата. Особено ме радува и ми значи ваквиот вид на поддршка во образовни институции, затоа што сите знаеме дека токму таму е ркулецот на оно што значи создавање на квалитет во општеството. Голема благодарност до Јапонската амбасада, до госпоѓа екселенцијата Кејко, затоа што по си описминат период всушност покажале сериозна поддршка на нас како општина. Длабоко сум убедена дека ваквата пријателски подадена рака и поиднина ќе ја чувствува. Многу ми е мило што денес во нашето училиште присуствува амбасадорката од Јапонија, градоначалничката Наташа Петровска и останатите гости со цел за да се видат резултатите од проектот рехабилитација на училиштето Свети Климент Охридски со тоа што се промени цела внатрешна програма во сите училници и наставнички кабинети. Со тоа се подобри условите за учениците, за реализирање на наставата, а исто имаме тука и голема енергетска заштета и енергетска ефикасност. Уште еднаш голема благодарност до амбасадорката за помошта и донацијата на нашето училиште.